Царинската управа е една од институциите која што успешно работи на превенција од корупција и криминал, преку автоматизација, преку дигитализација на процесите и намалување на личниот контакт меѓу царинските службеници и граѓаните. Од особена важност е и бесплатната линија 197, која што е отворена за пријавување на корупција, за судир на интереси и злоупотреби на службени овластувања. Но оваа се само дел од надлежностите на Царинската управа. Оваа институција е чувар на нашите граници. Има сериозна улога во трговските политики, во креирањето на економскиот амбиент во државата. Со учество од 45 одсто од вкупните буџетски приходи, таа е еден од сериозните учесници во полнењето на приходните приливи во нашиот државен македонски буџет. И со задоволство може да кажам дека нашата Царинска управа со својата посветена работа и активност во рамки на своите надлежности успешно придонесува во креирањето на поволна бизнис клима, во заштитата на финансиските интереси и во штитењето на интересите на државата и на сите граѓани. Овие успеси се нотирани и во сите извештаи на Европската комисија за напредокот на Република Северна Македонија. Тоа е резултат на големиот ентузијазам, на чесната работа на вработените, на тимот на Царинската управа и на успешното менаџирање со истата. Почитувани царински работници, нека ви е честит денешниот ден на Царинската управа. Ви посакувам уште многу успеси во работата, а ние како влада ќе продолжиме со поддршка и со промоција на сите соодветни инструменти и иницијативи за развој на Царинската управа.